Шаренило од бои, своерачно изработени маски, маскен бал кој на големо го најавува денешниот струмички карнавал. Гостите од Аруба синоќа најатрактивни, но ништо помалку и маските на струмичани, но и гостите од Холандија, Германија, Хрватска, Србија, Бугарија. Сите со своја приказна од маски, денеска ќе бидат во поворката. Велат, ги води магијата која ја чувствуваат и ја носи вековната традиција. Човек што еднаш запловил во тие води, тешко дека ќе излезе повторно на копно. Посакува да продолжи во таа карнавалска магија и во таа карнавалска еуфорија, која што навистина потребно е многу љубов, многу елан, многу желба да се сработи една таква маска. Напорно е навистина, меѓутоа задоволството е огромно, не се опишува. This is my second time for Strumica Carnival. We were here last Јас сум втор пат во Струмица. Нашата карнавалска група доаѓа од различни острови и сме тука да презентираме дел од Карипскиот карнавал, кој вгодина ќе слави 65 години од постоењето. Претставуваат со маската Пеперутки, со цел сите бои на љубовта да ги донесеме на струмичкиот карнавал, затоа што на крај љубовта е најважно од се. Струмичкиот карнавал од годинава се вбројува во седумте најатрактивни зимски дестинации во Европа. Организаторите ветуваат дека манифестацијата ќе кулминира денеска со забава од над 2500 маски на Струмичкиот плоштад. Очекуваме едно извонредно издание на Струмичкиот карнавал. Долго најавуваната Aruba Night ќе почне вечерва, за да продолжи утре до после карнавалот, а се надевам дека и нашите маски ќе бидат достојни на маските кои се наши гости. Очекуваме уште едно извонредно издание на Струмичкиот карнавал и ќе потврдиме дека не случајно сме вброени во седумте најатрактивни зимски настани во Европа. Во исчекување на карнавалската еуфорија, вечерва покрај учесниците на поворката се очекуваат посетители од земјава и странство кои ќе бидат дел од големиот струмички карнавал. Вечерва одовде ќе се изберат кралот и кралицата кои што ќе ја предводат големата карнавалска поворка утре на Струмичкиот карнавал, каде се очекува да бидат под маски над 2500 маскирани лица.